Во однос на светските настани, секако и најактуелните настани денеска од регионот, анализа редовна и стандардна со колегата Дејан Андонович. Андонович, да, добар ден. Најважно денеска она во фокусот повторно Венецуела, Брекзит и од регионот Косово. Ке стартуваме? Како и секогаш. Да, во последниот период, да. Ке стартуваме, ајде, со Венецуела. Председателот Мадуро пак излезе на крајот дека се согласува можеби на меѓународни представници, изрази подготвеност дека да преговара да преговара со опозицијата. Имаше и на Песков од страна на русите изјава дека пак ќе се бореле тие со сите средства да ги бранат своите интереси во Венецуела. А кои се нивните интереси? Така. Тоа е подготвен, Мадуро изјави дека е подготвен да преговара со опозицијата и со Хуан Гуидо околу тоа што понатаму со Венецуела, но паралелно со тоа што малку помеѓу редови помина веста е дека самиот Мадуро и венецуеланските актуелни власти му забранија излез на Гуидо од државата, му ги блокира сите финансиски средства, што само кажува дека може би Мадуро игра со двојни аршини, односно у јавноста излегува дека е подготвен декларативно да преговара, а инако нака меѓу редови планира на некој начин да го елиминира Гуидо од политичката сцена, самиот факт дека 21.000 луѓе до сега се уапсени како резултат на оние протести од пред некој ден против Мадуро. Ми се чини дека има 40 мртви и 800 ранети, само укажува дека актуелната власт на Венецуела и покри тоа што формално правно е во право, сепак очигледно си ги злоупотребува своите алатки на моќ и ќе се обиде по секоја цена да ја ликвидира опозицијата и опасноста да ја го загуби престолот во Венецуела. Од друга страна, Русија и Песков изјавија дека ќе ги чуваат своите интереси, интересите се јасни. Тоа е онаа нафтена компанија руска преку која заедно со Петролос Венецуела работи и каде што шеф на управниот одбор, ми се чини, порадешниот германски канцелар Герхард Шредер, тие се под санкции од вчера, не можат веќе да извезуваат нафта ни во Соединетите Американски држави, што дополнително прави финансиски удар на самата руска нели економија. Така да, од прилика, тоа е пресекот. Во меѓувреме, Мадуро се обидува да ја добие и натаму на некој начин лојалноста на армијата, но обвини утринава дека одредена група на офицери и дезертери кои се пребегани во соседна Колумбија се обидува да му направат државен удар. Освен за случувањата во Венецуела, по Брекзит доаѓа еден нов термин, односно термин кој што верувам дека не им е познат на сите, бекстоп. Доналд Туск вели дека повторно нема да има преговори помеѓу Британија и Европската унија, дека тоа им е абсурдно. Британија тоа што го одлучи, го одлучи. Што е бекстопот, во суштини? Па бекстопот е изразот за онаа граница меѓу Северна Ирска и Република Ирска, односно со излегувањето на, со присуството на Британија во Европската Унија, бекстопот е активиран, односно Северна Ирска, која е во рамките на Велика Британија и Република Ирска, која е суверена држава, меѓу нив, бидејќи тоа е еден народ поделен, поради тоа што немаат некоја званична граница, туку граничните премини преминуваат преку куки, ниви и приватен имот, има слободен проток на поминување. Со излегувањето на Британија од Европската Унија, бекстопот се активира, односно се елиминира, па тука ќе има една тврда граница меѓу две суверени држави, Европска Унија и Велика Британија. Тоа, доколку дојде, ќе ги врати оние немили настани од 80-тите години на минатиот век, кога Северна Ирска и унионистите се бореа, односно католиците, ирските католици, против англиските протестанти, и таму имаше голем број на жртви. Ќе подсетам дека тогаш беше активна и така наречената ИРА, Ирската републиканска гарда, која со тероризам ги малтретираше буквално англичаните, имаше голем број на жртви, имаше голем број на напади врз британската армија, така да може да се врати тоа жариште, а тоа не е баш многу добро во 21-виот век во Европа. Но, зошто бекстопот? Бидејќи она што е веста е дека британскиот парламент
не успеа да се договори со Тереза Меј ништо, но едно усвоија заедничко, а тоа е дека Британија не смее да излезе на 29 март од Европската Унија со така наречениот тврд Брекзит. Значи ја задолжија Тереза Меј повторно да преговара со Брисел за да добие дополнителни повластници Лондон при евентуалното излегување од Европската Унија. Од друга страна, денеска челниците на Европската Унија беа јасни и рекоа, ние веќе нема што да преговараме со Британија околу Брекзит, Брекзитот е завршен, тие се условите, ако сакате излезете, ако сакате останете, тоа е до вас. Така да не очекуваат у наредниот период бурни, би рекол, дипломатски случувања на релација Лондон-Брисел и веројатно она што се шпекулира е дека може би Британија сепак нема да излезе на 29 март од Европската Унија, туку ќе има грейс период од година до две да видат англичаните, односно британците, што всушност сакаат да направат. Дали сакаат да останат во Европска Унија или сакаат конечно да бидат своја, сами своји на своје, но под услови и без повластници со Европската Унија. А сега аргументите се на страна на Европа. Таа е таа која што ќе диктира играта. Од токму затоа и Британија се обидуваше прво да направи втор референдум за Брекзит, тоа нема да помине, така им рекоа европјаните. Второ се обидува повторно. Лондон бара да излезе од Европска Унија, а да ги има истите повластници, што Брисел нема да му дозволи нормално. И ќе се пресилиме во регионот. Оно што го споминавме, Андонович, не е ништо ново во однос на она стандардна приказна во Косово, Харадина и моментално со изјавата, таксите кон Србија, меѓутоа прилично дециден дека ќе останат на сила 100%-ните такси, дури и по цена да падне владата, како што вели. Но се добива ли може би, најде малку вака, ако минатата недела коментиравме дека од косовските државници доаѓа изјави дека се подготвени може би за преговори, договори, сега пак од друга страна имаме некои повторно рувовски, односно зацврстени ставови, без попустливост, малку конфузно. Овака, како и сите влади, и таа влада во Приштина, предводена од Рамош Харадинај, коалициона влада. Во неја учествуваат неколку партии, меѓу кои на актуелниот претседател Тачи и на актуелниот претседател на Собранието Кадри Весели. Полно пати до сега зборувавме дека Тачи и Харадинај, партиите не им се мирисаат многу, но во интерес на коалицијата да бидат на власт, некако имаа некој брак од интерес. Долго време имат различни гледања на работите. Тачи гледаше и партијата дека треба да дојде до размена на територии, а Харадинај не го сакаше тоа. И дојде на некој начин до раскол. Оно што е клучен удар, ми се чини изминативе два или три дена, е првин барањето на Трамп, председателот на Соединените Американски Држави, јасно им даде до знаење на косоварите дека треба да го решат проблемот со Србија по секоја цена и врз база на компромиси, што му даде дополнителен елад или ветар во грб на Тачи, да ја возобнови онаа идеја која имаше со српскиот претседател Вучич, а тоа е размена на територија и компромис за конечно решение на косовското прашање. А дополнителен удар врз Харадинај дојде и партијата на Кадри Весели, претседател на Собранието, кој пред два дена рече и ние се согласуваме како партија да дојде до таа размена на територија и конечно го решиме косовското прашање. Актуелниот премиер Харадинај демонстрираше непопустливост и рече по цена да падне владата која ја предводам, нема да се согласам на размена на територија. Он има и аргумент зошто е тоа така. Тој многу слабо се котира во меѓу косовските гласачи и единствено со некаков тип на патриотизам и екстремизам, со екстремни ставови, сака да го добие, да ги добие членството и граѓаните на Косово за следните евентуални избори. Така да Харадинај се поизвесно дека ќе ја загуби владата и дека ќе падне владата на Харадинај. Јас верувам дека до крајот на неделата се спекулациите. Од друга страна, тој денеска е, нели, треба да одлучи оваа недела дали е за компромис со Србија или со нови избори. Доколку дојдат новите избори, Харадинај се надева дека со својот националистички пристап ќе успее да добие неколку гласови за повторно да се врати во политичката игра на Косово. Да, судејќи по изјавите. Да, Дејан Андонович, ти благодариме што вака обиску ги следиш сите овие случувања во светот и во регионот, па малце ги поедноставуваш за гледачите. Мораме тоа така, е важна, не, да, не гледат само универзитетски професори и политичари, тука и обични луѓе. Така. Ние овде се одјавуваме со Јана, се гледаме некаде околу 17 часот.